Добре дојавте во Актуелна Тера. Денеска едно музичко интервју со гостите од Скопје, некои ги викаат печалбари или скопјаните кои дојдоа во Битола на широк сокак да покажат дека и вака може да се забавува народот. Неколку мина со мене и ми рековте дека сте ученици во средното училиште. Точно. Музичко. Ние сме четворица од средното музичко. Двајца сме сега четврта, двајца сме сега трета, така да мешани сме. Ова во Скопје го гледат и битолчани кога ќе дојдат во ГТЦ, ама овде кога ќе ве видат знаат дека не сте од Битола. Зошто? Па не знам, веројатно бидејќи нема вакво нешто тука, бидејќи виделе веќе во Скопје, па овде сега пак се копира. Веројатно да тоа е. Не би можел да кажам. И зошто свирите вака? Искрено вака најпрво ради забава, ради уживанција, после тоа тоа успут што ќе дојде за некоја пара плюс, тоа... Само помислим на тоа што се можеме. Може би е доцна, а може не. Дали крајот вака мириса, ние двајцата сме за обестрага. Те молам, помисли на тоа, што се можеме. Си е дополнително. Една недела сте овдека на, условно речено, печалба или пак забава во Битола? Па пред се забава, па како што кажа Михајло, и плюс тоа што ќе дојде дополнително нешто пари. Ова е како една заработка за летен одмор? Да, најмногу за тоа. Обично оние стереотипи се дека по Битол си кажано, страмота е да се свири на улица. Јас баш напротив мислам дека воопшто не е страмота да се свири на улица и дека ретки се луѓето што можат да се пофалат дека знаат да свират некој инструмент или да пеат и дека тоа треба да се покаже. Особено во делот зборувам на куферот со пари, заради тоа. Па, ако им се допаѓа тоа што го слушаат, мислам, нас не ни пречи тоа ако ни фрлат уште некој денар, мислам, ако им се допаѓа тоа што го слушаат. Како тебе ти се допаѓа во овој амбиент овдека на широк сокак? Која година си, што инструмент свириш? Па вака се, амбиентов е супер, мислам, како и да е. У Скопје више стана како, не знам, многу луѓе почна да свират и на луѓето не им е интересно, туку Битола сме нови. Интересно е, луѓето не сакаат, не знам како да кажам. Учам во средно музичко училиште, свирам труба. Тоа е, четврта година сум сега. Овде конкуренција немате, за разлика од Скопје? Па немаме. Сум слушнал дека свират уште индијанци некои што дошле тука. Не сум баш сигурен за тоа, ама не ни представува конкуренција на тоа. Тука сме пред се за забава, за да ги забуваме битолчани, да се здружиме малце повеќе надвор од Скопје и да се прошетаме пред се. Дали крајот вака мириса, ние двајцата сме за. Аплаузи добивате по некој денар во овој куфер, како реагирате на тоа? Па, не ни пречи ништо од страна на битолчаните. И секаде кај што свириме, кај што ќе свириме. Така. Колку може да се заработи од ова? Зависи. Зависи од денот, зависи како што викам и од времето. Ама исто дефинитивно и атмосферата и зависи од расположението воопшто на сите луѓе што поминуваат. Така да, све е зависно. Не се знае никогаш.